Средствата од ИПА фондовите помагаат за подобрување на стандардите на земјава и незино приближување до стандардите на Европската Унија, вели вице-премиерот за европски прашања Бујар Османи. Сепак, досегашните анализи покажуваат нивно недоволно искористување. За таа цел, вели Османи, потребен е нов мастер план, сличен на проектот 369. Преку 150 милиони евра, или околу 25% од средствата кои биле ставени на располагање на Република Македонија, не се искористени, истите ќе бидат вратени назад на Европската Унија. Токму во оваа критична смисла, забелешките во овој извештај ќе представуваат главна основа, воз основа на која што ќе се изгради нов мастер план за реформа на ИПА системот, но и за севкупни реформи во насока на зголемување на капацитетите на државната администрација. Мерките се утврдени и по нив веќе се постапува, вели Османи. Своје обраќање имаше министерот за финансии Драган Тевдовски. Потребно е подобрување на функционирањето на ИПА структурите во согласност со препораките на Европската Унија, оцени Тевдовски. Годинава завршува рокот за имплементација на дел од проектите на ИПА, финансиската перспектива 2007-2013 година. Затоа првиот предизвик е нивно навремено завршување, но поради доцнење на реализацијата во претходниот период, на дел од проектите може да постои потреба од нивно финансирање преку буџетот на Република Македонија во 2018 година. Вкупно достапни средства на Македонија од ИПА 2007-2013 година биле 614 милиони евра. Владата веќе започнала со оценување на приоритетните проекти кои ќе се финансираат од средствата на ИПА 2 фондовите, со цел нивно навремено реализирање. Очекувањата се тие реформи да помогнат во максимално искористување на средствата.